Со министерот на Велика Британија за извоз и економија зборувавме за инфраструктурните проекти кои што ги раководам како министер за транспорт и потпретседател на македонската влада, за развојот на железницата, за развојот на автопатите, за развојот на авиосообраќајот и можностите кои што Велика Британија ги има да ѝ помогне на Македонија. Разговаравме околу финансиските можности кои што ги има Велика Британија, секако и околу знаењата кои што ги има Велика Британија. За таа цел остваривме средба и со компанијата Crossrail, која што е официјална компанија на британската влада и која што ја изгради првата целосно дигитализирана метро линија во Велика Британија, тоа е линијата која што е наречена по кралицата Елизабета. Сметам дека оваа посета на Лондон е нов чекор во соработката помеѓу Македонија и Велика Британија и ја позиционира Македонија како стратешки партнер во Југоисточна Европа на Велика Британија, нешто што е чекор напред за сите македонски граѓани и едно долгорочно партнерство со држава која што има огромна традиција, силна економија и која што, како што велат, е последната империја во светот.